Европските држави во обид да го спасат Божикното славење одлучија да ги олабават мерките кои предходно ги воведоа за да го спречат неконтролираното ширење на коронавирусот. Во текот на целата година се инсистираше речиси сите религиски прослави да не се одржуваат, но последната прослава се препорачува сепак да остане во кругот на најблиските од семејството. Кривата на заболени во ЕУ блокот во моментов се израмнува според Комисијата за превенција на болести, но потребно е внимание во релаксирањето пред божикните празници. Предупредуваат дека во некои земји не е попуштен притисокот врз болниците, а никако не е намален бројот на починати. Ситуацијата си уште е сериозна. The two parameters that measure the severity that are not decreasing, in contrary, increasing still, is the death notification, where the notification rate was last week 95 per million compared to 84 the week before, and that increase has now been going on for 2.5 months. Имајќи го ова предвид, земјите одлучија само деновите околу Божик да бидат порелаксирани. Местата каде дедомразовците ќе ги забавуваат, децата можат да се отворат, но со почитување на социјалната дистанца. Дозволено ќе биде пеење на божикни песни од врата на врата, но тоа треба да се прави одговорно. Во дел од земјите, делумните карантини дадоа резултати и бројката на заболени се намалува, па затоа мерките се намалуваат од ниво 5 на ниво 3, што значи дека ќе се отвораат рестораните, но бројот на присутни ќе мора да се ограничи. Новогодишните елки веќе пристигнаа на главните площади, но осветлувањето и китењето е скромно, не е така восхитувачко како минатите години. Оваа година, она што е најважно е здравјето и надежта. Предпачо е ке финише пандемија, перке ми пјаче ке тути сиамо феличи, но дисторбаре квеста малатија. 2020 година веројатно е една од оние години во историјата на човештвото која сите луѓе на планетата едва и чекаат да ја испратат. Затоа, според психолозите, добро е порано да се влезе во празничната атмосфера. Китењето на елката ги радува луѓето, белата боја го поттикнува хормонот на среќа и евоцира убави спомени. Па затоа среќата од предвременото новогодишно подготвување ќе ви трае подолго, порачуваат психолозите. It's a time of innocence and a time of joy, which we all need more of than ever this year.